Галилео е наречен основач на модерната наука. Тој беше еден од првите луѓе што го испита небото со телескоп. Тој исто така имаше одлични откритија во проучувањето на движењето. Галилео Галилеј е роден во Пиза, Италија, на 15 февруари 1564 година. Тој влегол на Универзитетот во Пиза за да студира медицина, но подоцна се префрлил на математика. Галилео бил заинтересиран да го проучува ефектот на силите врз движењето на телата. Во катедралата во Пиза забележал лустер како се ниша напред и назад. Така Галилео сфатил дека е потребно исто време за секој замав, без разлика дали нишањата се големи или мали. Ова откритие стана познато како закон на нишалото. Благодарение на ова откритие се дојде до употреба на нишалото за да се следи времето. Околу 1609 година Галилео дознал за пронајдокот на телескопот во Холандија. Подоцна изградил и своја верзија. Телескопот му дозволи на Галилео да направи откритија за Вселената. На 7 јануари 1610 година тој открил четири месечини кои се вртат околу планетата Јупитер. Во негова чест, овие тела денес се познати како галилејски сателити. Откритијата што ги направи Галилео обезбедија докази дека Сонцето е центар на сончевиот систем. Никола Коперник, друг познат астроном, ја изнесе оваа теорија во 1530 година. Студиите на Галилео го доведоа во конфликт со Римокатоличката црква. Црквата сѐ уште предаваше дека Земјата е центар на универзумот. Токму поради тоа на Галилео му беше наредено да не ги поучува или брани идеите на Коперник. Сепак, тој продолжи да го прави тоа. Во 1633 година Галилео бил изведен пред инквизицијата, римокатоличката институција која тогаш ја имала власта. Тој бил казнет со тоа што му било кажано дека повеќе не смее да ја напушти својата куќа. Галилео станал слеп во 1637 година, но сепак продолжил да работи. Починал на 8 јануари 1642 година, но засекогаш ќе живее во историјата.